Како доказ за нашите заложби за спортот, деновиве предадена е во употреба нова спортска сала во Основното училиште Даме Груев во Куклиш, која ќе ја користат и граѓаните, а наскоро ќе биде отворена нова спортска сала во Средното училиште Димитар Влахов. Со поддршка на владата ќе изградиме спортски сали во основните училишта Никола Вапцаров, Сандо Масев и Маршал Тито во Струмица, како и Маршал Тито во Муртино. Но развојот на спортот во градот и воопшто во општина Струмица бележи застој во последните години. Затоа наша основна цел ќе биде заживување на спортската активност во општината, поддршка на постоечките спортски организации и клубови. Тука ќе помогне создавањето советодавно тело на спортски работници, што ќе го координира, следи и помага спортот, како и континуирано ангажирање на дипломираните професори по физичка култура на спортските терени за водење спортски школи. Во општина Струмица ќе се воведе постојана практика на организирање училишни лиги во различни спортови, како расадник на спортски таленти. Во соработка со Владата на Република Македонија планираме изградба и реконструкција на мали фудбалски и кошаркарски игралишта на неколку локации низ Струмица и во околните места. Игралиштата ќе бидат осветлени за ноќно спортување. Во рамките на проектот за изградба на 100 тениски терени претстои изградба на два двојни терени за тенис. Ќе се направи реконструкција на спортското игралиште во Дабеља, потоа во Струмица и на улица Браќа Миладинови, Илјо Шопов и Маршал Тито. Потоа ќе се уреди игралиштето кај Монополот. Предвидена е изградба на современа велосипедска патека, како и доуредување и осветлување на трим патека до манастирот Свети Илија. Со добивањето на вашата доверба, ВМРО-ДПМНЕ динамично ќе продолжи со развивање на спортот во општина Струмица, при што како нова локална власт за најталентираните спортисти ќе обезбедиме стипендии и поддршка за реализација на нивните капацитети. Како градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ ќе се залагам за две сезони спортската гордост на струмичкиот фудбал, Беласица, да се врати во Првата македонска фудбалска лига и борба за шампионската титула и излез на меѓународната фудбалска сцена.